Почитувани социјалдемократи, на низата пресконференции со кои ги дезинформиравте младите, би сакале да ви порачаме дека ВМРО-ДПМНЕ ја добива довербата од граѓаните, бидејќи на избори излегува со реална програма, која програма и ја реализира. Денес, на наше огромно задоволство, а и на задоволство на сите млади во Прилеп, сакаме да ве потсетиме на еден проект кој вие не така одамна го исмеавте и критикувавте. Впрочем, не критикувавте велејќи немало да биде реализиран, но вистината е поинаква од вашата. Градот под мраковите кули ќе добие скејт парк кој ќе биде со површина од 1331 метар квадратен и ќе може да се користи за возење на скејтборд, ролери или BMX велосипеди. Исто така, просторот ќе може да се користи и за разни други културни случувања или спортски натпревари. Скејт паркот ќе се состои од повеќе делови како функционални целини. Бетонските површини ќе бидат околу 900 метри квадратни и функционално ќе бидат поделени на дел за почетници, кои што ќе го сочинуваат рампи, скали, метални препреки и огради, помали надвишувања и аморфен базен. Оваа идеја беше предложена токму на Денот на идеи од група на млади луѓе, а како што гледате, ќе биде реализирана од никој друг, туку од ВМРО-ДПМНЕ. Дека ова не е се, да ве потсетиме само на дел од проектите кои ВМРО-ДПМНЕ ги реализира со цел овозможување на услови за развој на младите, кои се движечка сила и промотор на новите вредности. Изградбата на спортската сала во „Ристе Ристески“ Ричко, изградбата на мултинаменското игралиште во гимназијата „Мирче Ацев“, изградено е тениско игралиште во Основно училиште „Гоце Делчев“. Во тек е изградбата на сали во Средното општинско училиште „Кузман Јосифовски Питу“ и во Основното училиште „Добре Јовановски“. Поставена е карпа за качување и создавање услови за љубителите на екстремни спортови во гимназијата „Мирче Ацев“. Изградена е мотокрос патека во Прилеп, парк во населбата Точила, кој покрај младите имаат можност да го користат сите граѓани на општината. Во тек е изградбата и на стадион со вештачка трева. Исто така, реконструирана е салата во гимназијата „Мирче Ацев“ и уште многу, многу други проекти за младите, иднината на Прилеп и Македонија, кои се најважни за ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани млади социјалдемократи, во иднина, пред да ширите дезинформации и бесрамно да клеветите, два пати размислете за вашиот потег и бидете сигурни дека она што ВМРО-ДПМНЕ го ветува, тоа и го исполнува. Затоа што нашиот избор е Македонија. На крај, сакаме да ве повикаме и вие да бидете горди на овие проекти, бидејќи тие се за сите млади во Прилеп, а младите се иднината на Прилеп и Македонија. Ви благодарам.